Семките од тиква се сметаат за лековити повеќе од 3000 години во најразлични култури низ целиот свет. Овие семки нудат цела палета на здравствени придобивки, бидејќи изобилуваат со магнезиум, калциум, калиум, железо, цинк и витамин К. Семките од тиква свежи лесно се достапни по градските пазари, и тоа од произведувачи кои сами произведуваат тикви, а со самото тоа и семки. Семката е од тиква. Сеат се пролет. Есента веќе, после при крајот на август, тиквите се собират и така семка се, после тиква по тиква семка се вади. Има некои машински и вадат, некои рачно, кај нас е рачно, не е машински. Тоа дека луѓето многу добро ја знаат здравата страна на семките од тиква го покажува фактот и дека се доста барани. Зимат. Зимат, зимат за печење. Вие голите така тие ги зимат, треба да ги сушиш, они повеќе сакат и суви, ама зимат ги повеќе за гастрити, за такви работи некои. Љубителите на нездравите грицки многу лесно можат да ги заменат со оваа здрава и особено вкусна алтернатива, па пакуваните чипсови лесно се заменуваат со семките од тиква. Па семка за тиква, за јадење, за грицкање. Исто и мажите ја користат за како лек. Јадам си ги нормално, така и живи и таквото и печени. Да, употребувам сега моментално. Семките од тиква на градскиот пазар денес се продаваа по цена од 200 денари за килограм или 300 денари за така наречената гола семка, а цените на другите производи беа следни: компир 35, кромит 35, банана 90, мандарина 60, лимон 80, зелка 20 денари за килограм, прас од 200 до 250 денари за сноп, домат 70, краставица 50 и спанак 40 денари за килограм.